мојот обвинет не се наоѓал на барикадите кои што беа од пред Основен суд Скопје 1 и Основен суд Скопје 2. Точно е дека се наоѓал во групата на луѓе од 2000 и 3000, како што спомена обвинителството, и истиот мирно протестирал, како и останатите кои што, нормално, согласно уставното загарантирано право, секој има право на мирен протест. Нема доволен доказ со кој што ќе посочат дека навистина кршел прозорци на Основен суд Скопје 1, Основен суд Скопје 2. Нормално се гледа дека протестираат, меѓутоа тие фотографии кои што се направени, се направени горе на почетокот од Јаја Паша до Битпазар. Затоа и сметам дека таму имаше голем број на луѓе и овие конкретно обвинети сметам дека истите не го сториле кривичното дело. Фадил Зекиров на 4.7. не се наоѓал пред барикадите, иако обвинителство претендира со фотографии да докаже дека тој присуствува, меѓутоа со фотографијата која што ја презентира обвинителството како доказ од 4.7., диаметрално се спротивставува со фотографијата која што е направена од страна на полицијата на 5.7., кога се пријавил во полициска станица. Значи, не станува збор за исто лице.